Ние сме партнери на земјоделците, ние сме сојузници со земјоделците и тоа ќе останеме. И затоа во наредните 4 години предвидени се во програмата 600 милиони евра за македонскиот земјоделец. По најмалку 150 милиони евра годишно. Предвидено е овие средства да одат во најголем дел за субвенции, еден дел се разбира за рурален развој, за проекти. Сѐ на сѐ, планираме да го продолжиме силната поддршка на македонското село, на македонскиот земјоделец. Освен субвенциите, планирани се и други работи. Планирано е, на пример, субвенции, покрај субвенциите по грло, површина, килограм или литар производ, ќе продолжиме да инвестираме по најмалку 35 милиони евра годишно за набавка на нова опрема и механизација, наводнување и услови за живот во руралните места. Значи, по 35 милиони евра годишно, покрај субвенциите, ќе си одат за механизација, за опрема, за наводнување, за подобрување на животот во руралните места, улици, патчиња, водоводи, канализација и така натаму.